stambeni te zgrade, освен от посебните делови, се состои и от заеднички делови, заеднички градежни елементи, заеднички инсталации. Ще спомнеме што са заеднички градежни елементи, заеднички градежни заеднички делови, заеднички инсталации. Значи, градежни елементи се, во стамбените згради се темелите, носечките зидови, конструкциите, таваните, покривот, фасадата, како заеднички делови се сметат влезните врати, скалите, ходниците, пералници и слично. И како заеднички инсталации, уреди и опрема, се сметат сите инсталации, заеднички инсталации, како што се електрична, водоводна, одводна, парно, телекомуникација и слично. Потоа, како заедничка опрема и уреди се лифтовите и други заеднички опреми во стамбената зграда. Е, сега, се што е заедничко, вклучувајќи лифтови, фасада, како што ја спомнавме претходно, се заеднички и заеднички треба да се одржуваат без разлика дали некои од собствениците ги користи или не ги користи. Например, дали некои од собствениците кои живе на први кат не го користи лифтот, тој е должен при поправање и одржување на лифтот да учествува исто како и другите собственици кои се на највисокиот кат. Но исто така и при поправање на покрив, кога не е должен само еден собственик кој живее на најгорниот кат, туку сите собственици да партиципираат во одржување и поправање на покривот.